Вие мислевте дека ќе не најдете во гроб со мандари, тоа е најтешката работа што можеме да изведеме. Не, денеска е најтешката работа. Денеска треба да признаеме пред Исидора и Марта дека сме ги... Споминали Любова на одмор без див. Ова е Исидора, прв пат ја гледате на мојот канал, мандар ја вика... Мици. А јас се вика Марта Маци, така да Мици и Маци се денеска. Подрешното видео правиме никогаш не сум Couple Edition, значи да видиме кога сме спремни јас и Марта, а вие дечки дали сте добри? Не. Та, зашо не? Јас сум така пун со ентузијазам денес, гледате. Јас и Марта јаме спремно по 10 праши, ја почуваме веднаш прво јас, после Марта. Одиме. Имаме и листо, а за да кажам едното е сумно, другото е не сум логично. Ајде. Никогаш не сум гледал друг во неговиот задник. Добре, си ти сме искрени и поштени. Друг? Добре, па друга. Добре, е особа са, не може... Добре, имаш и жена. И друг, друга. Тебе ти го имам гледам. Никогаш не сум ви сајавил на бившата пијан. За кривото. Никогаш не сум трачерел за бившата. Добре, са. Марта и Сидора за тоа почнаја да се дружат. Тоа ме па и вие сте на сум теткедни. Добро, ние така разговараме, вие трачари. Да, ја мислам дека... Ние разговараме. Не, не, не сте седнали со нас да разговарате. Не, поедно да ми беше дали трачара за нашите бивши. Е, е, е. А ние, в твари, не трачари, а за нивните. Жими се, не знам кои се. Тоа се еден. Жими мајка не трачарам за... Браво, лорд, помала плата, 35%. Никогаш не сум фейкал оргазм. Како можам ја да пејкам оргазм? Дехидриран сум! Никогаш не сум се исплашила дека сум трудна. Сум. Хајди си дора! Ја мислам дека сварно сум труден, носам слонче, почна с урличката да ми излага. Ние сме со, во нашиот брак моментално со проблеми. Чекам ја да е први. Никогаш не сум заборавил битен датум. Ти си така, јас не сум. Еве. Битен за шо, битен за... А не знам као твојот роден ден, например. Брска која сте почнали. Да, обаш. Мандар, тоа ништо не знам. Која роден не си до? На... На 16 јули. Знаеш како запамтив со твојот кој? Кој јули? 16. Уу, тоа што прават бивши. Абе, лорд 50 постапат во мене. На тебе? Бај! Никогаш не си помислил дека некој друг е по-атрактивен од мојот партнер. Скри се бе, не може со гледање. Како бе не си помислил ова нормална работа? Нема конкретно ништо на мене. Дегалам, ништо не ти правам. Дегалам. И јас сум. Изгледам, но сум заљубена. А ти не. Е, како хореш, има веза атрактивна дека како видам нека. По-добра, ето да чува, да, реално. Ама ти мене си ми по-атрактивна, друго значи, по-атрактивна манда демонстрираш што значи? Мре! Таа што ја видовме вчера во изгледа. Никогаш не сум го видел пенисот на мандар. Хајде, покажи си. Ти си дорад, бе го видел. Уште се... Ја пак ја помрачи на секој пат, затоа не може го видел. Е, за Мар... Ова е за Марта, си си дорад. Никогаш не сум чепкал во телефонот на партнерот. Ба да покажи си ти мака. Ајде и за тебе и за мандар. Ајде не ја трси. На. Ти си? Ја не чепкам, ја не имам потреба. Јас сум чепкам. Јас имам. И чепкам. Затоа сега има Исидора има забрана ми го погледне телефон. Исидора има проблем психички кога станува збор за чепкање на телефон. Значи му фати порака како другар му вика да се види утре вечер и ама не пишуваше дека е другар и ова му се напна. Му се напна. Видео, видео, аутидео. Лорд, ќе го ставиш два пати и тоа. Се репит, ама не може да ставаш приватни работи, ама живеш мојото видео. Два пати сакаш? Скриш. 20%.
Никогаш не сум украл пари од дома. А ја украл тоа филм кажа. Ја не сум украл, мене ми давали се каде шо. А па ја земав, не, ја... што викам да не дознат, ај боле да им кажам, им кажам. Ја не сум украл, ја само зијам, не им кажам. Да, исто. Треба, зијам што не крадеш. Да крадеш? Ако ме прашаш, им кажам. Ја кај душа на мајка и татко си. Оди ме со 10 прашања на Марта. Никогаш не сум украла нешто. Не сум. Ти си украла, Марта има крадано мали флаши од маркети. Шо? За пијање. Не. Yeah. Однак беше се водка Джеймисон. Шо бе не? Со свој очи ја виден Убанско шо направи? Гаш как ми се? Те лажу очите, гај те лаже. Никогаш не сум се изгубил од друга земја. Кај си имат изгубено? Јас! Стефан се губи, ама ја го оправам цело време и нема проблем. Трябва да се чекаме на едно место. Да, от тагов е нафтери. Мене ми се излезе, че на целот има бара, ама... Никогаш не сум користала туја четка за забе. Јас по грешка, брат. Ја не по грешка. Жити се. Сум Исидора. Нема шанс. Не беше Исидора, брат. Никогаш не сум запушила шолја кај некој друг дом. Она кога пуштиш вода и почнеш водата да диде на глава, кај да ни се молиш, тај господе, почнеш да се препотуваш. Кога ќе до... Мивица и почнеш да диде на глава и си као... Какаш и му за тоа шолја? Колко толку на тема? Тоа ти е Марфиен закон, тога ще деш. Ја немам никад за тоа шолја. Никад ти се нема крена тоа како вода да се молиш на Господа, да е Дева Марија Богородице, молим те некој ти не вода, да е лев, дај Господи Боже. И застанува тоа. И ја со говна. Никогаш не сум избришала пост на Инстаграм, зашто не имал ну лайкови. А, чичо. Не може само ја да сум го избришал. Мислим, драма. Не може. Слики не стават на Инстаграм. Не, ова беше реално пред 4-5 години која сакам да бидам. Тоа бил комплекс. Порано, може да и... Е, 100% ти ја ти смисли курат. И ова е комплекс. Тоа да сме го... Твинс, дай си покуша. Јас тоа го правам по 4-5 години кога сакав да бидам модел и не ми одеше имаше пример. Дај, кај ставаше слика, ја гледам после 5 години. Дај, не ми се свија. А ти заради мене ли го стае прашањево? Да. Ау, чичо, мене, вака, идам до маса, дојте ги, фак. Окей. Никогаш не сум глумела болна или болен, за да си идам од негде. Не ми текмо. Не, не. Лелек, го пати. А, но што ходиш школа. Да, окей. Па не е више со школа, некој било толку проблем. Ја лично кој идам тоа на некој девојчиње, кос... Ти кој ќе заврши работа, ти кој ќе ми стане досадно и кажа као не ми е добре си. Леле, гла, леле ми... Чекај, леле, вчера, чичо. Морам додам... Зап ме. Пролив ме фаќа. Иначе да знаете, имаме новитет во нашата дружба. Мартин си дора стана сестри. Сега јас и Мандар сме пострикни заради тоа што кој ги батали медната, батали не и другата. Ако нема друга свадба, ќе има дупол раскид. Дупли раскид. Ќе има дупла свадба. Дупол. Никогаш не сум се преправала дека добивам повеќе или порака од некој само за да си отидам од дејд. Од дејд не, ама така од нека се останат со луѓе, досади друга. На вакво која ме трпала некоја и да... Да, порано. Шо на дејд не сум бил 6 години? Па добро, порано живото, да. Види, не е тоа дејд. Абе, ај прикиди! Ко ти е тата? Никогаш не сум имала Friends with Benefits. Еј, какви спомени ми врати. Шо си имала ти Friends with Benefits? Какви? Па убај бе. Ти се ебела со тој? Па мора да се ебеш. Па мора да се ебеш. Е, па тоа што не сум. Па тоа што ништо не сум. А што сте правиле? Се гушкале. Предлог од мене, значи ако нема да девојка или дечко, нема подобро нешто од Friends with Benefits. Како не? Ја има поиши пријателки. Да, јон ги јас. Сте ми се другарки. Мене ми беше најбеја другарка и убацивме нешто плюс и после тоа таа се заљуби и тука беше стана крај. Ја па се заљубим. Не бех преси си тоа. Мандари се ини, брате, ебелије. Никогаш не сум се удрила со кола.
Дурбоза. Возиш ти. Сите сме совестни граѓани и шофери? Ти си, не лажи. Кажи се. Тоа не го купати. Со најбојни другар, на прво патување за 1 мај. И со монтажеров твој. Кај се лутнал со монтажеров? Идевме да јадеме. Нема кај лебе малце, Бранико. И последно прашање деска, дечки, за ова видео. Никогаш не ја влажено играва. Ама ја заврши играта. Браво, Марта! Браво, Исидора! Браво, Мандар! Чимо, останавме сите заедно после ово видео, сега што треба. Ако сакате уште вакви видеа, ставете лайк и subscribe. Поддржете го новото... Поддржете го новото видео, лайкнете го предходното видео. Таму кај што сме у гроб со Мандар. И ако сакате да следаме поише со Исидора и Марта, се гледаме во ново видео. Чао, дечи! Чао!